Нашето студио во овие моменти е навистина исполнето со многу гости и навистина е шарено и интересно. Таква ќе биде и нашата последна тема, затоа што со овој разговор ќе го најавиме настанот кој што ќе се случува веќе утре, а станува збор за фестивалот Индија. Што се ќе се случува на овој фестивал и колку сушно луѓе гости ќе бидат дел од него, се со цел да има подобра атмосфера и ова да помине во еден навистина убав начин и убав знак. Ден кога всушност ќе се одбележи и јогата, односно Меѓународниот ден на јогата. Овој пат фестивалот ќе има и таа задача. Сите детали ќе ги дознаеме во продолжение и еве тука сега ќе им предзапоцакам да приведе на сите наши гости. А Ена Балова Иванович е дел од организацијата, така што Ена ќе започнеме со вас. Прете неколку детали поврзани со сето она што ќе се случува на фестивалот. Така, прво би сакала да ги представам главните гости. Со нас е неговата светост Индра Дјумна с вами, Патувач Кимонах, кој е Меѓународното друштво за свесност за Кришна, и Баба Харидес, Киртан Изведувач, двајцата доаѓаат од Америка. Утрешниот настан пред се се случува поради тоа што тие го најавија нивното гостување во Македонија и токму поради тоа и се погоди да биде исто така интернационалниот ден на јогата и ние одлучивме да пробаме осетово го правиме врз основа на работата што ја прави невладина организација што се вика Пријатели во Индија во соработка со други јога друштва. Така дојде до идејата за фестивал кој што е инспириран од полската турнеја и Вудсток фестивалот, каде што исто така една друга владено што се вика Вива култура организира фестивал по Балтичкото море. Представување на индиската култура. Значи, оно што ќе се случува утре во градскиот парк на школка, ќе имаме киртан изведба или духовна традиционална музика, ќе имаме филозофски дел, каде што Индра Дјумна Махарач ќе представи дел од мудростите на Бхагавад Гита, потоа имаме гости од Шведска, презентација на уметничка презентација на боречки вештини, ќе имаме йога протокол, што ќе биде во изведба на повеќе йога друштва, или други активности, ќе имаме 5 шатори, во секој шатор ќе се презентира различен аспект на индиската култура, ќе имаме индиски базар, индиска работилница со кена, ќе имаме шатор каде што ќе имаме индиски специалитети, шатор со книги, прашања и одговори и уште многу други активности. Ена, секако не прикажа билот програмата која што ќе се случува утре на Индија фестивал и меѓу другото с вами ќе има можност да се обрати да разговара со посетителите на овој фестивал. Дали сте запрпат во Македонија, кои се вашите ведувања и што она што секако утре посетителите ќе можат да чујат од вас. Има многу културни активности што ќе бидат презентирани, за да можеме да представиме индиската култура која е многу аспекти. Мојот дел е да споделам духовната филозофија на древна Индија. Йога станува популярна йогата во цел свет. Освен позите и седењето, постои цел на йогата, постои одредена намера да се стане духовно просветлен. Бхагавад Гита е најстаријата духовна книга на индиска духовна традиција, во превод значи Божјата песна, која Кришна говори пред 5000 години. И си ја вршите она улога, јас би рекла, навистина значајна во представување на собствената култура. Како тоа наидува од другата страна, какви се реакцијите на луѓето, што оно што најмногу ги интересира и сакат што му од вас да го слушате? What did they want to hear most from you? Well, I travel the world because again, бидејќи сепак Индија со својата богата духовна култура и знање е дар за светот. Како што општеството духовно материјално напредува, се гледа дека луѓето не наоѓаат среќата во материјалниот живот, а Индија е ризница на духовното знаење. Со бил на секаде по светот, луѓето прашуваат прашања на секаде. Повеќе пати се враќам во Македонија, затоа што луѓето се отворени, љубопитни се. Инако сум роден на Запад, го прифатив овој животен стил како мој духовен начин на живот и ме замолија да дојдам да зборувам. Очекувате значи многу прашања, затоа што рековте дека ние сме љубопитен народ и многу гости утре во паркот.
Се надявам да има много гости. Обично имаме изкуството да хиляди се дойдят. Би било убаво утре, ако дойдат хиляда други, да речеме, да се запознаят с духовната култура на Индия. Се надявам, ке бие слънчев ден. Со проведение, добриот Господ. Ке можеме сега кога уживаме во вашето присуство, веројатно ни се мудроците кои што ќе ги споделите со луѓето кои што ќе дојдат, но и делот културата на Индија, ќе има многу музика веројатно. Ние имаме навистина прекрасни венчиња од цветови, што е сето она што ќе го добијат посетителите. Ќе добијат искуство. Ова не е намерата само да бие шоу или приредба. Ќе добијат едно специално искуство, кој што ќе биде екзотично, радосно, разнобојно од духовната култура на Индија, заедно со танците, музиката. Би сакале луѓето да учествуваат, како, например, тука ви даваме цветен венец. Обично луѓето мислят тоа само на Хавај се прави. Но во Индија тоа е сосема нормално домаќино да му даде на гостин. Луѓето ќе може да ја добијат индиската кујна, ќе видат на танцот, ако некој има било какви прашања за филозофијата, како, например, кој сум јас, откаде доаѓам, која е целта на животот, што се случи после смртта, ние ги поставуваме тие прашања во нашиот живот и ќе би има пулт, кај што ќе може да се Бадахари, ќе може да ги одговори на тие прашања. Можете да купите разни подароци, има гифшоп. Имаме исто и шатор за целата фамилија, за деца. Цела фамилија ќе може да дојде. Одлично, јас не се сомневам дека навистина ќе побуди ова доволно голем интерес кај сите оние кои што сакаат повеќе да знаат за ова култура. Кој е вака генерално впечатокот, дали во Македонија луѓето навистина знаат што се значат оние нешто кои што ги гледаме и може би ги знаеме како што рече Сломи, може би кога ќе ги погледнеме овие цветиња, прво не асоциираат на нешто сосема друго, меѓутоа ете во Индија си имаат собствено значење. Истото важите за оние препознатливи знаци на лицето, специфичната облека. Нас не ни се чудни кога ќе ги видиме, меѓутоа дали навистина знаеме кое е нивното значење? Па не, генерално не. Затоа е тука Стела Сачи. Утре да им објасни на сите заинтересирани што значи ова облека, што значи ова што таа го прави, што значи црвената точка на лицето, значи за сите интересирани. Слободно повелете утре во шаторот. Дали ќе можете тие да добијат ете еден ваков третман, би рекла, да биде нешто нацртано на нивната? Освен што ќе можат да добијат ваков третман, ќе можат да пробаат сари, ќе можат да видат како тоа, како се обликува, што значи сари, какви се различните различни стилови на обликување сари. Сите оние детали пак ја кажам кои што може би вака навидум не се познати, меѓутоа си имаат собствено значење кое што еве овде ќе можат вистински да го дознаат од близко. Да, во секој случај овие цветови овде многу убаво мирисаат и колачињата кои што ни ги донесоа нашите драги гости, сите оние кои што сакаат да го доживеат ова од близко ќе може да го сторат утре во градскиот парк. Секако нашите гости ќе бидат таму расположени да дадат одговори на сите ваши љубопитни прашања кои што претпоставувам ги имате. Оно од најчестото прашање кое што верувам ви го поставуваат сите и самиот вие кажавте која е смислата на животот, сите ја бараме и сите трагаме по смислата на животот. Дали е едноставно да се дојде до одговорот на ова прашање? Всушност, ако се распрашуваме кај вистинскиот извор, одговорот е многу едноставен. Древните индиски списи почнуваат со оваа изјава. Сега кога сме стигнале до човечкиот облик на живот, сега целта е да се распрашуваме за смислата на живот. Имаме образование, имаме кариера, имаме семејство. Но човечките суштества имаат напредна интелигенција за разлика од животните и можеме да ги прашуваме овие прашања. Основната филозофија е дека јас не сум ова тело, телото е само облека. Јас сум духовната сила, душата во телото. Ние се трудиме да направиме материјалниот свет убаво место, секој си има проблеми, но постои духовен свет од кај што доаѓаме, кај што животот е вечен полн со блаженство и знаење.
Целта на живота е да се вратим в нашия дом, духовния свет, като можем да го живеем той вечно блажен живот с Бог. В Индия се вика Кришна. Това значи най-прекрасната, най-убавата личност. Относът с него може наистина да го задоволи нашето сърце. Това е само сума сумарам на нашата традиция. Много интересни прашания. Сикако, аз би сакала, доколко може, со малко музика да завършим ова наша денешна емисия и вашето гостување, сикако на еден убав начин. We're going to sing a special song, India's favorite song of love and peace. It's called the Hare Krishna. Ќе пееме специјална песна која се вика Hare Krishna Mantra. Доколку сме подготвени, доколку се во ред, кога ќе се одјавиме со нашата емисија, нашите гости ќе ја завршат емисијата во нивен стил, а ние ќе ви се заблагодариме што бевте дел од Македонија денес. Ќе ве поканиме да бидете со нас повторно од понеделник, а секако утре по градскиот парк да се одбележи светскиот ден на јогата. Токму така, таму ќе можете да уживате во се она што ви го представивме. Ви благодариме уште еднаш за вниманието, имајте убав викенд, а повторно се гледаме од понеделник. Clap along with us. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama. Thank you. Please.